Цивил Медија. Прашање од Замир Мехмети. Дали ако станете претседател ќе иницирате меѓународна истрага за кумановските настани? Замир, мене ми кажуваа луѓе, ме убедуваа дека тоа според нашиот домашен правен систем не е можно. Значи, не збориме за меѓународна правна помош. Ако некој е избеган, па да ми го вратиш назад и да даде изјава, да го вратиш да даде изјава. Станува збор, значи, тоа знам за што станува збор. Значи, ние 2015, 16, одма после тие настани, од 9 мај, трагични настани, зборувавме за меѓународна истрага во која немавме верба во Сваровски судството, велиме дали некој странец може да дојде место вас. Значи, еве да ви кажам накусо, дека ни Интерпол тоа не може да го направи. Имавме истражители и од Хашкиот трибунал, па и во некои ситуации и од Интерпол, кои некои убиства истражуваат тука. Интерпол, истражители од Интерпол, немаат право самостојно да преземаат било какви дејствија, туку само преку домашните инспектори, домашните обвинители, значи нашите институции и органи. Значи, тука постои правна пречка во таа смисла. Меѓутоа, јас можам да се заложам во сите контакти што ќе ги имам со меѓународна заедница, меѓународни експерти да се приклучат на овие нашиве, што не знам дали работат или ќе работат, за да им дадат таков тип на стручна поддршка. Инаку странски истражители не можат да водат постапка внатре во Македонија. Тоа е сигурно според постојното законодавство. Иначе поддржувам, затоа што и самиот случај опфаќа барем уште две држави во нашето опкружување и не се случува подготовките за тој чин, не се случуваат се на територија на Македонија, туку се случуваат дел најверојатно Јужна Србија, дел Косово. Цивил Медија.